Нема одговор дали и кога ќе се реновира старата зграда на театарот во Прилеп, која со децении се наоѓа во катастрофални услови и е пред распаѓање. По повод Светскиот ден на театарот, денеска градоначалникот на Прилеп и директорката на Домот за култура ги посети актерите, кои што се подготвуваа за најновата представа. Се стоплија на импровизираниот шпорет од дрва направен од метално буре, а над нив на таванот во просторијата се уште беа видливи трагите од тоа како кај електричната инсталација капело вода од последниот дожд. Од општината се прогласија за ненадлежни за оваа ситуација. Овој објект е во надлежност на Министерството за култура и не можам да кажам што треба за овој. Да можам само да лобирам за да се одобрат средства за реновирање или пак реконструкција на овој театар. Директорката на Домот за култура истакна дека зградата ќе се одржувала, но не кажа дали и колку средства ќе добијат во иднина. Редовно се бараат средства од Министерството за култура, од инвестицијски сектор и досега имаме добиено пари за реновирање и реконструкција на фоајето. Ја сменивме целата кровна конструкција. Од општина Прилеп се пофалија дека идната година ќе се започнело со изградба на нов театар, кој ќе биде во склоп на постојниот објект на Домот за култура Марко Цепенков. Во постапка била промената на деталниот урбанистички план, но никој не кажува што ќе прават актерите во вакви катастрофални услови додека во текот на сите тие години се гради новиот театар. Од ВМРО ДПМН пак искажаа сомнеж дека Прилеп воопшто ќе добие нов театар. Како што тргнала работата, прилепчани ќе почекаат за нов театар. Министерството за култура, по промената на власта, покажа дека има некои чудни приоритети, како со срамната програма, така и со програмата за инвестиции. Нема реализација на ветеното, нема градежни активности. Прилеп го има еден од најдобрите ансамбли во Македонија кој има освоено безброј награди како дома, така и во странство. Тука се одржува и најпрестижниот фестивал Војдан Чернодрински. И навистина е срамно да има еден ваков театар.